Од денес започнува процесот на укрепување на мојата поддршка за градоначалник на Скопје. Подавам рака до сите граѓани, политички партии и организации кои веруваат дека Скопје мора да продолжи да се развива и дека она што го почнавме треба да го завршиме, дека Скопје мора да остане град на граѓаните, град во кој што граѓаните одлучуваат и дека Скопје не смее да се врати назад во времето на поделби, лажни митови и неплански развој. Скопје е слободарски и прогресивен град и така мора да остане.